Здруженијата на бранители од Куманово и од Крива Паланка 2001 од денеска се соединија со Здружението на припадниците на безбедносните сили БЕДЕМ, со што ова здружение ќе има повеќе од 10.000 членови. Основната цел на ова здружување, нагласи на денешната пресконференција претседателот на БЕДЕМ Горан Димовски, е поуспешно и поефикасно застапување и остварување на правата на бранителите. Претседателот на Здружението на бранители од Куманово Предраг Петрушевски изрази уверување дека соединети ќе можат многу повеќе да направат за остварување на нивните права. Сите тие, како што потенцираа, го поддржуваат предлог законот за бранителите што се наоѓа во собраниска процедура. Ние како бранители од 2001 на Република Македонија сме горди што сме првата генерација која браневме независноста на Република Македонија од нападот на тогашните терористички организации и екстремни вооружени групации. Затоа јавно и гласно многу пати сме рекле дека не прифаќаме да бидеме израмнети со оние кои ја нападнаа Република Македонија, со нас кои ја браневме. Тие, меѓу другото, бараат права за семејствата на загинатите бранители, за воените инвалиди, но најтешко е прашањето, посочуваат, за одликување на бранителите. Инаку, во конфликтот во 2001 година загинаа 64 бранители од АРМ и од полицијата. Претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов посхумно на 18 август веќе ги одликуваше загинатите припадници од АРМ, а се очекува на Денот на полицијата на 7 мај 2013 година да бидат одликувани и оние загинати бранители од МВР.